Европската комисија предложи воведување на европски систем за одобрување на патување и граѓаните постари од 18 години од земите надвор од Европската унија, на кои не им е потребна виза за патување во Шенген зоната, ќе плаќаат влезница од 5 евра. Пријавувањето ќе важи за македонците и државјаните на сите земји кои не се членки на Европската унија или Шенген зоната. Ги анкетиравме граѓаните кои нивниот став околу тоа. Некои велат дека 5 евра не се ништо, додека други велат дека и глупаво да се плаќа и не го поддржуваа тоа. Срамота за Европската унија. Немам друг коментар. По срамота не може да биде. Надвор сме озбивањата на модерниот свет и тоа е точно. Не е голема сума, ништо не. Шо е 5 евра за тука еден ручек. Ништо поќе не е. Тие шо патува, ке си патува секојаш. И со пари и без пари. Тие како ке решат, така ке биде. Ништо ние не можеме да направиме. Па добро е, нека биди, например, 5 евра, нека, јас се сложивам. Не е добро за тоа, за мене не е добро. 5 евра, дојме 20, 10 евра, ке ќе ринеш тие 10 евра за одење. Кој ќе оди, ке си, си плаќа? Кој не? Мислите дека не е многу скапо? Не се многу, не се многу, меѓутоа и без нив можеш. А со оглед на тоа што битолчани се чести посетители и на Грција и во Грција ни требат? Ке плаќат. Шо ќе престое тоа? Закон си е закон и то. Европската унија предлага систем на регистрирање на сите лица кои влегуваат во унијата, за таа цел да се заштити подобро од тероризам и илегално доселување. Целта за воведување на системот на Европската унија за информација и одобрување на патувањето е зајакнување на безбедносните проверки на луѓето кои без виза патуваат во Шенген зоната, образложи Европската комисија. Доколку некое барање биде одбиено, значи доколку биде оценето дека некој лице не може да влезе во Европската унија поради тоа што претставува безбедносен ризик или поради опасност во Европската унија да остане да престојува илегално, ќе има можност за поднесување жалба и тоа во Шенген земјата каде што лицето сака да допатува. Според комисијата, во случаи каде не постојат елементи кои укажуваат на потреба од понатамошни проверки, онлайн дозволата за патување во Шенген зоната ќе се издава автоматски, неколку минути по пополнувањето на барањата. Податоците би требало да се меморираат за период од 5 години. Пополнувањето на барање нема да трае подолго од 10 минути, а од документи е потребен само пасош.